ВМРО-ДПМНЕ применува уцени и притисоци во владеењето, обвинија денес од СДСМ на пресконференција. Стилот на владеење на ВМРО-ДПМНЕ со уцени и со притисоци деновиве сѐ посилно го гледаме на дело. Најсилен и демонстративен доказ за тоа е собирот кој го организира ВМРО-ДПМНЕ, која насила ги тера и им наложува на вработените да присуствуваат на истиот, преку злоупотреба на моќта и власта. Вработените во институции кои се под ингеренција на локалната власт добиваат пораки и лични директни наредби, како што веруваме дека никој не би сакал да добие. Закани со отказ, вршење мобинг и притисок се само едни од алатките со кои се послужи ВМРО-ДПМНЕ за организирање на собирот кој што ќе се одржи во сабота. Оваа дрскост и нечовечки однос воопшто не ни изненадува. Констатациите на СДСМ се невистинити и манипулаторски, ја губат власта и се исплашени, вратија од ВМРО-ДПМНЕ. Ваквите пресконференции на Социјалдемократскиот сојуз имаат само една цел: ширење лаги и невистини, како и манипулација на јавноста. Доколку навистина има нешто од ова што е изнесено, отворено прашувам зошто не пријават во надлежни институции кои се под нивна власт и контрола. А во исто време, отворено и јавно ги повикувам сите граѓани кои не се задоволни од оваа тортура во сите пори на општеството, во сабота да излезат масовно и заедно, без разлика на политичката определба, да се спротивставиме на дивеењето на власта предводена од Социјалдемократскиот сојуз. Велат од ВМРО.